Има мал напредок во разводот меѓу Бен Афлек и Џенифер Лопес, па парот повеќе не зборува. Во оваа фаза тие одбиваат да комуницираат еден со друг. Објавено е дека фактот што двајцата нема да разговараат еден со друг им отежнува да се договорат за спогодба. Извештајот тврди дека е постигнат предбрачен договор, но има една не толку мала работа што треба да ја решат, а тоа е нивната палата во Биверли Хилс, вредна 68 милиони долари. Во меѓувреме Афлек веќе ја обезбеди својата нова вила во Брендвуд, вредна 20,5 милиони долари, додека Джейло купува куќа. Откако ќе се договорат како да го поделат имотот на Биверли Хилс, двојката веројатно брзо ќе се разведат со извештај дека не се ангажирани адвокати и дека нивните деловни менаџери наводно ќе се справат со финансиите на разделбата. Тој дел сепак трае малку поради фактот што Афлек и Лопес нема да разговарат еден со друг. Целта според извештајот е да се ангажираат адвокати откако ќе се договори спогодбата, единствено да се погрижат за формалностите за да може судијата да ги потпише документите и сите да врши без долга бута.